Денеска во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани беше промовирана книгата „Употребата на македонскиот јазик во јавното општење на медиумскиот простор во Кочани и Кочанско: состојби и перспективи“ од Љубинка Ајтовска. Книгата отсликува една состојба за начинот на употребата на македонскиот јазик, почитувањето на стандардната јазична норма и улогата на дијалектите и разговорната јазична форма во медиумите во Кочани и Кочанско. Со книгата „Употребата на македонскиот јазик во јавното општење во медиумскиот простор во Кочани и Кочанско“, всушност, сакам да испратам една порака дека секој јавно искажан збор, јавното општење, всушност е многу важно, бидејќи влијае врз реципиентите, врз слушателите, читателите, врз гледачите. Како општа констатација е дека медиумите во Кочани и Кочанско претставуваат дел од општата медиумска јазична слика во државава, а тоа значи дека има еден доволно добар простор за да се подобрат состојбите. Забележително е, според истражувањата што се направени со книгата, една позитивна осцилација во однос на правоговорот во локалните и регионалните медиуми наспрема националните медиуми. Тоа значи дека во локалните и во регионалните медиуми повеќе се внимава на акцентирањето и помалку е застапено она скандирање на слоговите во зборовите. Кои се перспективите на македонскиот јазик? Перспективите се во грижата за македонскиот јазик и тоа во книгата објаснувам дека треба да се работи на три рамништа, тоа е индивидуално, потоа образовно и институционално. Индивидуално дека секој треба да води сметка за тоа да ја негува, да го негува македонскиот стандарден јазик и таа стандардно јазична форма да биде престижна форма. Образовно, дека мора да се води сметка во образованието, во изучувањето на македонскиот јазик и институционално, дека институциите кои се задолжени да се грижат за јазикот, мора да имаат стратегија и план како да го прават тоа, бидејќи јазикот е всушност огледало на една нација, јазикот е нашиот идентитет. Издавач на книгата „Употреба на македонскиот јазик во јавното општење во медиумскиот простор во Кочани и Кочанско“ е Институтот за македонски јазик „Крсте Мисирков“ во Скопје, а делото го промовираа професор доктор Снежана Веновска-Антевска и доктор Марија Соколова и магистер Доне Донев.